ja моментално работам како снимач на собраќај, ги гледам кај мене, ја ги водам скоро 55 возила кај мене на влез. И знам дека кога фали возилото, нема веќе да она, не може да уклучат. Има дефект. И во дефект на возило, ја мора да го пријавам дека возилото има дефект. И нема друго возило да го покрие возилото, ај нека повлече возачот назад. Како ќе ја повлече со кога температурата 120 степени? Како ќе ја повлече? Отворете капаче, ставите вика вода и полека повлече за гаража. Како ќе ја повлече тој возач во гаража кога температурата 120 степени, нели? 120 степени во хладњакот, во моторот, а усе 120 степени над водека и ќе отвори капакот тој да види дека има температура. И ако случајно нешто се случи дека ќе изгори дигтон на глава, ќе направи некоја штета, нели, на возилото и велат одма, зошто ја ти доведе вака со ситуацијата, пиши изјава за тоа што дефект возилото.